Treba da se
zdravstveni sredstva igračite na Bučin. Pomaga za lekuvanje na Deja Najdorski. Финансиските средства, Локалниот спортски сојуз доделува златна медала со Свети Никола и маичка за младиот Деа. Уште една пауза. Почитувани љубители на фудбалот, од име на организаторите на овој турнир, на екипите им посакуваме ферплеј, кој подобар нека победи, а публиката да го потврчи својот миленик во фер и коректно навивање. Повторно сега, пред да започне на преварот, ќе ја повикам Мила, а Мила ќе испее македонската химна. Slow.
Можеш да влезеш вака. Yeah.
Thank you.
20 игра, 20? Не, 15 не съм слава. Гайджи или не? СМП. Или че по-друг или нема? Thank you.
penalti. Na zdravi dokret, a mam će biti, inače će ga skršati, će ga napra popati. So golot na Lazar Pejev, ekipata na Fenerbahče izgrabljiva na 1:1.
Со голот на Дарко Ранготов, екипата на Фенербахче изравнува на 2:2. Thank you.
Гаце. Učim pojde, ajde, tamani, će se vrati.
ти да едно дронче. Ей, групата едно дронче, нека ти дай гопто. Маса. Thank you.
за прикажаното на двете екипи, Фенербахче и Бучин. Победникот ќе биде решен по заделување на три пенали. Наградите на
Третот пласираниот, второ пласираниот, прво пласираниот ќе ги додели Илија Несторовски. Значи избираме најдобар голман Антонио Петровски од тимот на Фенербахче. Најдобар играч Ѓорѓи Стрезовски од тимот на Лучина. И најдобар стрелец, нашиот фудбал репрезентативец Дарко Рангодов. И ја повикувам трето класираната екипа на турнирот, Теа Андреа. Наградниот фонд за првопласираната екипа 160 денари, за второпласираната екипа 90.000 денари и за третопласираната екипа 60.000 денари. Третопласирана екипа е екипата на Теа Андреа. Второ место, најголемото изненадување годинава, Димо Набучин. И да го поздравиме освојувачот на деветтиот турнир, тимот на Фенербахче. Почитувани љубители, дами и господа, од се срце од името на организаторите, Локалниот спортски сојуз, Локалната самоуправа и компанијата Конфи Ангел, ви ги честитаме престојните новогодишни и Божјни празници, посакувајќи ви здравје и успеси на сите полиња во животот. Се гледаме до година да се здрави и живи и уште еднаш да ги поздравиме најдобрите оваа година.